Што ќе се смени во животот на граѓаните, на македонците, на вас воопшто, доколку Македонија стане членка на НАТО? Убаво прашање. Нели, сите сме засегнати со тоа. Дневната политика не одминува, сите... Да ви кажам искрено, моето гледање во таа насока, ако ние самите не се смениме, НАТО нема да не смени. Па би требало да се смени. Во кој поглед? Па во секој поглед. Социјален, безбедносен. Само треба да работиме на тоа. Па ќе се смени за младите, мислам. Ние наше да го проживеавме, едно за младите да останат во Македонија. Сметам дека ќе бидеме побезбедни и внатрешните тензии кои што постојат ќе почнат да се смируваат. Зошто овие луѓе или оваа држава е нешто послаба од другиве, а има школовани луѓе, писмени луѓе, убави луѓе? По кој поглед? По финансиски. Мислам дека ќе бидат подобри услови за работодавачите и за работените. И заради тоа би мислел дека ако влегуваме во НАТО, ќе имат убави услови. Како што сме шетале во Европа, како што сме гледале во Европа, ако се истите, би требало да биде исто добро. Нема врска тоа. Со, нема врска тоа да се смени животот, како тоа со чаравно штапче, сад га видиш, сад га не видиш, тоа не е точно. Не е точно, едноставно. Мислам, како ако ние не се промениме... Што треба да се промени? Не сум ја толку по политиката. Јас сум по реален живот, а политиката веќе не е реалност.